Почитувани медиуми, почитувани прилепчани. Точно две години после локалните избори. Констатацијата на прилепчани е јасна и недвосмислена. Борче Јовчески е најслабиот градоначалник во историјата на Прилеп. Она пошто градоначалникот од ДПМН ќе остане запаметен е фактот дека тој е единствениот татко на градот, кому му успеал од неговата листа на желби, наречена изборна програма, во 24 месеци да не реализира ниту еден од ветените проекти. Ги нема ветените катни гаражи, ниту трите кружни текови кај Табана, Тинекс и нова автобуска станица. Сообраќајната инфраструктура во градот е под секое ниво. Дупките на улиците станаа кратери, а наместо најавената борба со бесправно изградените објекти, пред очите на Јовчески, во централното градско подрачје, никнуваат дивоградби. Голема лага на Борче Јовчески се бесплатниот оброк за сите ученици до четврто одделение и бесплатните униформи за учениците од социјално загрозените семејства. Мртво слово на хартија остана и ветувањата за реконструкција на старата Прилепска чаршија, амфитеатарот во Вароч, площадот Александрија и арт площадот пред Марко Цепенков, спортските игралишта и парковските површини во Прилеп. ВМРО-ДПМН и Јовчески излажаа жителите над населените места, кои не ги добија ветените детални урбанистички планови, малите акумулации за напојување на стоката, а светло на денот не го видоа ниту помпезното најавените водоводни и канализациони мрежи за населените места. Наместо помош, на маргините ги оставија спортските клубови, меѓу кои Прилепската гордост фудбалскиот клуб Победа. Не само што за две години не успеат да реализираат ниту едно изборно ветување, туку ВМРО-ДПМН и Борче Јовчески покажаа крајна неспособност да ги завршат започнатите проекти од претходната локална власт на СДСМ. Меѓу нив и е градинката во населба Точила, која се уште не ги отворила вратите за 250 дечиња од градот, а го шетаат нивниот лидер Мицковски за сликање во таа градинка. Но затоа постојат неколку работи кои градоначалникот Јовчески и писателот на Совет и прв човек на ВМРО-ДПМН Дејан Продановски не им ги ветија на прилепчани, а со чија реализација пријатно ги занадија своите сограѓани. Тоа првенствено се однесува на драстично зголемениот данок на имот, за кој граѓаните ќе плаќаат сума и до 5 пати повисока од досега. Тука спаѓа и веројатно најголемата лага на ВМРО-ДПМН е со која наместо намалување на сметките за вода дојде до нивно зголемување. Нови цени повисоки за 67% добија услугите на комуналец, а поскапеа јавниот градски превоз и паркингот. Заокружувањето на катастрофата, наречена две години општинска власт на Борче Јовчески и ВМРО-ДПМН, се случи со нарушување на 20-годишната традиција и откажување на пиво фесто. Почитувани сограѓани, неспособноста на клонирот градоначалник и владеачкото мнозинство во Обштинскиот совет да одговорат на потребите на граѓаните е видлива во секоја сфера на нашето живеење. Од тие причини, во текот на следните денови ќе одржиме серија на пресконференции со кои уште еднаш ќе ја кажеме неспособноста на локалната власт предводена од Борче Јовчески и ВМРО-ДПМН. Ви благодарам.